Договорот од предвадена на земјите членки на Европа и Турција на самитот на Европската унија. Од денеска стапува на сила. Балканската рута од денес е официјално затворена. Турција прифатила да ги прими сите бегалци назад, но за возврат ќе добија 6 милиарди евра. Паралелно со ова, Турција побарала и безвизен режим, како и напредок во преговорите за членство во унијата. И договорот ќе важи еден на еден, доколку Европа не исполни дел од ветеното, договорот пропаѓа. Портпаролот на политика кон бегалците на Грција, Јоргос Кицирис, вчера изјави дека од денес не ке можат сите бегалци кои се пред македонската граница да ги вратат назад. Ке им треба повеќе време како и ресурси. Европа им ветила околу 2.500 безбедносни и правни експерти за азил и околу 2.000 полицајци кои ќе им помагаат за справување со транспортот на бегалците од Едумени кон Турција. За сега не се знае како и на кој начин ќе бидат транспортирани. Но до тогаш, кампот пред македонската граница останува со 10.500 бегалци. Додека пак на територија на цела Грција, во моментов има над 60.000 бегалци. На Винојук, пред Гевгелија, има само неколку мигранти, кои веќе во наредните денови ќе треба да се вратат назад во Едумени. Таму, покрај неколкуте лица кои се веќе неколку дена, вклучително и унија кои се спасија од водите на Сува река, од вчера се и двајца бегалци кои пристигнаа од Табановце. На јужната граница, и денес е видлив зголемениот број на безбедносни сили. Покрај македонските, во земјава се се уште и странските полицајци. Македонија, иако не е земја членка на Европската унија, сепак, сама без ниту еден денар помош, успеа да се справи со целата бегалска криза, а паралелно да обезбеди безбедност на целото население во Македонија.